24 и 25 мај, Валандово ќе биде центар на бројни звучни имиња од земјава и регионот, кои ќе бидат дел од овогодишниот Фолкфест Валандово. До фестивалскиот одбор пристигнале околу деведесетина композиции, но било одлучено да се стесни кругот и официјално да бидат изведени само 19 композиции. Сметам дека како оркестар ова е најдоброто од Македонија што можеше да се собере и да го претстави оноа што аранжерите и композиторите го замислија како свое претставување. На фестивалот пристигнаа над 90 композиции. За релативно кусо време моравме да одбереме композиции и овој уметнички совет одбра 19 композиции. Можеби бројката ви е чудна, можеше да биде поголема, некогаш била и поголема, фестивалот некогаш бил две и три вечери. Овој пат тоа не можеше да биде изведено, затоа што релативно кус периодот во кој целата работа требаше да се одвива и со едно забрзано темпо се работи и снимање, аранжерите беа спретни и направи аранжманите, во една завршна фаза е сега снимањето на материјалот и сме задоволни од онова што до сега се работи и се подготвува. Очекуваме и ланската година не беше ни CD издадено од фестивалот, очекуваме оваа година пред фестивалот да биде издаден компакт диск. Новина оваа година е што познатата босанска интерпретаторка на народни песни Ханка Палдум, додека трае гласањето, ќе настапи со сопствен мини-концерт. Гласањето на победниците ќе биде 60% од стручното жири и 40% од публиката во салата. Првата награда годинава е доста намалена и изнесува 1500 евра, втората 1000, додека композицијата на трето место ќе добие 750 евра.